Нека ни е светло денешниот ден, денешниот празник, тој е утрешниот ден, ден на македонско-револуционарната борба. Пред се сакам да ви се благодарам на сите еден од вас што дојдовте денеска да присуствувате на оваа убава церемонија. Голема благодарност до првиот председател на Окружна ВМРО ДПМНЕ од Делчево, господин Ѓорги Манов. Благодарност до член на Извршни комитет на ВМРО ДПМНЕ Драган Ковачки. Благодарност до сите претходни председатели на Општински комитет, на сите членови на Општински комитет на ВМРО ДПМНЕ Делчево, на сите председатели на местни комитети, на сите бивши председатели на местни комитети, на сите председатели на комисии и бивши председатели на комисии. Благодарност до сите жени, до сите млади, до сите ветерани, до сите патриоти. Благодарност до членството, кој денеска е тука, сите со нас, за да покажеме малку и на двете страни разединени СДСМ од втор спрат општина и втор спрат сојуз на синдикати. Благодарност до секој еден од вас, член, симпатизер, и благодарност до сите што дојдеа да не поздрават специјално нас и што се спремни да ни се приклучат кон нашата идеологија и организација. На денешен ден, пред точно 120 години, 6 млади интелектуалци во Солун имаат направено македонска револуционарна организација. Таа борба трае до ден денешен, ден 2022 година. Ние како млади генерации сме душни да ги следиме тие идеали, да се бориме за Македонија, пошто ВМРО ДПМНЕ е потомец на ВМРО после 120 години. Еста партија која се грижи за македонски интереси, која се грижи за традициите на македонското семејство, кој ќе ги учи, кој ќе има задача да ја научи нас како родители и како возрастни паметни свет, да ги учиме нашите деца за да го следат истиот идеал, македонски идеал. За жал, во денешен ден ние сме како држави, како нова република, сме осудени со прогон на нашите соседи, кои што некои го земаа името, некои го земаа идентитетот, некои сака да не земат историјата, некои има претенции територијални. Според мене, како млад човек, се направено сега е доволен показател дека таа вагабондска власт треба да се остави. Сакам да го деградираме денешниот ден, денешниот празник, да думаме за некој што не е битен во СДСМ, ама треба да знаеме дека ние како млади свет, како млада енергија треба да имаме прогресивни политики кои што треба да ги насочиме во наредните неколку месеци, затоа што имаме тешка зима, имаме енергетска криза, имаме економска криза, во која што ние имаме проблем инвестиционален кај некој свет, проблем кој што имаме и нема на некој свет во нашата република, пошто јас имам таква чест и задоволство што работам во секаде и знам дека веќе многу семејства се трудели на рамна екзистенција, благодарение на лошите политики кои што ги креира моменталната власт. Да не должиме многу нели да разговараме за некој кој што може само да ни го разбие празникот, да разговараме за нас. За нас е најбитно ние да го запазиме духот на организацијата, духот на ВМРО, кој што и после 120 години да живее во нас, да живее вечната идеја за Македонија, вечната идеја за ВМРО, да живее нашето ВМРО ДПМНЕ, да сте живи и здрави сите до еден. Така е! Јас како председател, како обележување, едно символично обележување, малку така емотивно за мене, одлучивме 3 местни комитети од Општински комитет да носат поскупно имиња на нашите истакани членови во организацијата. Тоест, дека ни е дозволено 581 да носи името на Зоки Поповски Поп. Местни комитет во Звегор ќе добие ново име, тоа ќе биде Илјанчо Механџијски Механџијата. И местни комитет во село Лозовци ќе носи името на Костадин Смиленски Коце. По тој повод, Општински комитет на ВМРО ДПМНЕ во Делчево одлучи да поскупно додели на нивните фамилии на благодарница. Значи,
фамилијата на Зоки Поповски Поп. За жал, само имат професионални обврски во Бугарија, но ни праќа искрени благодарности. Доста емотивни моменти за нив, праќаат поздрави, не се тука, затоа ќе добијат наградата, тоа е благодарницата накнадно. Иста е ситуацијата и малку поразлична со фамилијата на Костин Смиленски. Многу е брзо, од неговото починување, имаме се договорено, исто се многу благодарни, многу се заблагодаруват, исто од таа причина, пошто това е свечен чин, другото заболење да ја доделиме, јас идам ке нека лично да ме доделам, да не е како република. Тука е Мартин Механџиски, млад, добар дечко, чесен, кој што е син на Финанчо Механџиски, Механџијата, првен истакнат во Маровец, еден од основачите. За коце за Механџијата имаме слушано само избор. Да кажа, јас како нов млад председател, само мога да ги деградирам некои наши зборови. Аз ви фала за многу, да жив и здрав и следващи дарите. Браво! Тата, за Ставо си забордам секој да се фала ти уште нешто на гостујство. Од мене, председател на Општи комитет, големи благодарности. Сега да дам збор на член на Општи комитет и пратеникот Елшо Ајан Ковачки, кој се обрати. Добро, благодарам. Јас нема многу да должам, пошто практично се каже председателот. Убаво е да си ги споменеме имињата на овие денеска кои што наследивме традиција на Христо Татарче, Христо Батанџиев, Иван Хаджи Николов, Петар Попасов и Дамјан Груев. Луѓе кои што ни оставија практично оваа организација, кои што цел еден век, во цел изминат век, го носеа бајракот на слободата и практично го предаваат тоа борбено знаме од генерација на генерација, почнувајќи од Кушевската република, односно Линденското повстание, преку Народно-ослободителната војна и на крај референдумот за независност на Македонија. Со формирањето на Македонската револуционерна организација во тој период 1893, Македонија практично го добива камен темелникот на револуционерната борба, тоа треба да се потсетиме. Камен темелник кој што ја го означува континуитетот на борбата и добива, со тоа борбата добива на една јасност, една јасна политичка цел се дефинира тука, тоа е политичка автономија за Македонија и за македонците, нешто што се уште се бориме да го оствариме, ќе се согласите. Се добива на квалитет на организацијата и најважно од се според мене тоа е дисциплината. За жал во тој период има Македонија, зборувам за цела територија на Македонија, географска, е под османско влијание. Меѓутоа има и странски пропаганди кои што до ден денеска хараат во Македонија. Денешното славење практично на нашиот празник не е ништо друго, туку показател дека ние како ВМРО, како наследници на таа револуционерна организација, односно Македонскиот револуционерен комитет во Зародиш, како се вика, останува и обстојува на своите идеали, ќе обстоиме да се бориме да го зачуваме идентитетот на Македонија, на македонците, кој што во моментов е силно нападнат од две соседни држави, тоа е Грција и тоа е Бугарија. Во последно време сведоци сме си, тоа е Бугарија. Македонскиот идентитет из вековите се создавал, денеска е тој што е, го имаме и не смееме да го изгубиме. Оние што моментално се на власт, тоа е Социјалдемократскиот сојуз и Демократската унија за интеграција, се обидуваат на разноразни начини да го омаловажат тој идентитет, да го згазат македонското достоинство, да ни ја демитологизираат антиката, да ни дадат некој нов поглед, некоја нова перспектива на македонскиот идентитет, со
со кој што ние не се согласуваме како партија и нема да отстапи. Тоа треба да го знаете. Ова што се случува во последниве неколку месеци со отварањето на бугарски фашистички клубови во Македонија и директно поддржано од СДСМ, тоа треба да го знаете, без разлика што во последно време, последната седмица се приклучуваат кон поддршката на ВМРО ДПМН и на нашата иницијатива за забрана на тие фашистички издруженија. Значи, тие се иницијатори на тоа, тие се согласиле со тоа, меѓутоа, откако видела дека народот и ВМРО ДПМН е против, се обидуваат на разноразни начини да се додворат и да глумат некаква кооперативност. Сакам да знаете дека ние нема да отстапиме од нашите побарувања и нашите заложби за одбрана на идентитетот. Втората работа што сакам да ја кажам, да не должам многу, тоа е одбраната на, односно, создавање на една просперитетна држава. Држава во која што Македонија и македонците, па и сите граѓани на Македонија ќе треба да живеат еден пристоен живот. Не викам богат, меѓутоа пристоен живот. Затоа што тоа е втората стратегиска цел што секоја нација мора да има. Првата е да ја зачува нацијата и идентитетот, кој што ни е нападнат, и втората е да го создаде тоа, да ја создаде таа благосостојба на граѓаните. Во моментов и тоа е нападнато од неспособната влада и од криминализираната влада на СДСМ и на ДУИ. Јас мислам дека по се што гледам денеска тука во Делчево, во општинскиот комитет, мислам дека имаме одлична енергија и мислам дека на следниве парламентарни избори предвремени, дека СДСМ и во Делчево треба да го пратиме во историјата и таму му е местото. Од името и на председателот и на раководството на партијата, сакам да ви го честитам празникот и повелете послужете се.